Овој проект е дел од Норвешката амбасада и општината Карпош, секако во соработка со нашето училиште. Инаку овој проект се подготвува веќе месец и половина наназад. Како што гледате, денеска е веќе во завршна фаза и денеска се случи и убавото свечено отварање. Инаку, нашата еколошка градина има цветен дел, има дел каде што се посадени лековити растенија, овошни дрвца, зимзелени растенија и, се разбира, градинарски култури. Целта на оваа екоградина е учениците да ги вратиме во, значи, во природата и кај нив повторно да се роди љубов и грижа за негување на истата. Инаку, морам да кажам дека екологијата е еден составен дел од наставата во нашето училиште и токму поради тоа се реализира овој проект. Најде на голем интерес и голема желба кај учениците, кај вработените и, се разбира, останатите институции кои што ни овозможија вака убаво, прекрасно да изгледа нашата екоградина. Морам да кажам дека во средишниот дел на екоградината, во текот на оваа седмица, ќе бидат набавени и соодветни дрвени клупи, каде што ќе може наставниците по одредени предмети да одржуваат и редовни часови, со цел учениците што поблиску да бидат дел од истата природа, да се грижат за неа, да го гледат начинот на растење на растенијата и да имаат културни навики за одржувањето на, значи, природата.